21 скалило е првиот предизвик со кој Александар се соочува секое утро. Десна рака секогаш е брат му, со кој дошле на свет со само 2 минути разлика. На 2-3 месеца сопругата примети разлика, па од шетање по доктори, на крајот завршивме на детската клиника, каде што добивме диагноза дека е детето со церебрална парализа. Кога родителите се на работа, 11-годишните близнаци на училиште одат пеш. Лани Александар конечно добил лична асистентка за настава, за да може да биде независен од брат му, но и од родителите кои претходно секој ден морале да го чекаат пред училница. Главна функција јас би ја оценил во една реченица, кратка, да му се најде на детето. Тоа старите знаат што значи. Кога нешто ти треба, да имаш човек да ти се најде за нешто. Во училишната клупа попреченоста на Александар станува невидлива. Тој е еден од најактивните ученици на час и прв математичар. За време на часовите, личната асистентка го чека пред училница, но и родителите треба да се наготовс. Нив им даваат обврска 4 часа да биде во текот на денот со моето дете, меѓутоа не е ова калап, па сите денови да има моето дете настава по 4 часа. Некој пат има 3,5 часа, некој пат е 4,5, некој пат е 5. И сега јас не можам да се расправам со асистентот, 4,5 има сега, ти има да седиш. Заради тоа што е платен за 4 часа. Како Александар има уште најмалку 800 ученици низ земјава. Сите имаат право на личен асистент според новиот закон за основно образование донесен во август 2019 година, но го добиваат едва и 300 деца. Проблемот е што за донесување на подзаконските акти беше оставена 1 година и во моментов се во изработка, па ангажирањето на асистенти и годинава се прави постаро. Владата и Програмата за развој на Обединетите нации и УНДП даваат пари за ограничен број асистенти, а од интересот и можностите на локалните власти зависи дали сите на кои им треба ќе добијат асистент. Тежината на оваа професија е огромна. Бара многу посветеност, многу одговорност, многу одговорна работа. Не секој би можел да работи вакво нешто. Маја е лична асистентка на друго дете, Маркијан, кој боледува од ретка болест што создава бенигни тумори во неговото тело. Најголемиот дел од денот го минуваат во посебната сензорна соба во училиштето, каде тој може да се опушта, да бои и да слуша музика, што му е најголема пасија. Мисија на Маја е да го обучи и осамостои, за еден ден нејзината помош повеќе да не му е потребна. Грижата они да се образуваат, не е само да им бидеме друштво, туку да ги вметнеме во образовниот процес, да успееме да им помогнеме во социјализацијата со другите дечиња, и да се чувствуваат исто како и нив за тоа што тоа го заслужуваат. За личен асистент во моментов може да аплицира секое лице со барем основно образование, под услов да е невработено и да сака да работи за хонорар од 9000 денари месечно. За разлика од Маја Пајмаковска, дел од оние кои почнале како асистенти, веќе се откажуваат. Не е излезот на целава ситуација да избегаме од проблемите, туку баш тука треба да се најде решение, да се потрудиме да ги решиме проблемите овдека што се случуваат. Јас ако излезам од оваа држава, ако отидам надвор да работам и го правам се во ова, што правиме со дечињата кои се фиксирани овдека? Решението за потребниот кадар од Министерството за образование го гледаат во подзаконските акти, кои тврдат дека се во завршна фаза. Откако ќе бидат усвоени сите подзаконски акти, вклучително и оние што се однесуваат на ангажирањето лични и образовни асистенти, ќе започнат и постапките за ангажман на ваков тип на кадар. Според новиот закон, асистентите треба да се регрутираат преку така наречени ресурсни центри, во кои ќе се трансформираат сегашните специјални училишта за деца со попречености. Дел од невладиниот сектор сепак е скептичен за реформата, бидејќи во се уште неспроведениот закон веќе гледа дупки. Во законите не е регулирано во Законот за инклузивно образование што ќе работи инклузивниот образовниот асистент.
кога ќе учествува во наставата. На кој начин ќе ја дава поддршката на детето со хендикеп? Секако, кој што мора да биде индивидуален во зависност од степенот на поддршка на детето кој што го има. Кога ќе се вклучи и така натаму. Има многу отворени прашања. Дури и сите планови на Министерството да се остварат, тоа ќе биде само делумно решение за проблемот. Правото на асистенти во образованието засега законски им следува само на учениците со попреченост во основното образование. Штом завршат 9-то оделение, овие деца ќе останат без помошник, затоа што актуелниот закон за средно образование не нуди таква можност, а нов не е на повидок. Токму по 20 на минути од кога замина. Марија е 3-та година во гимназија. Има среќа што е од Скопје, па барем за дел од средното образование имала асистент, само затоа што град Скопје имал таков проект. Оваа година градот обезбеди само 16 образовни асистенти само за децата со ментална попреченост. Беа изоставени децата со телесна попреченост. Но нејзината агенда со обврски е голема и надвор од училницата. Освен секојдневните физички терапии, таа е редовна танчерка во ексклузивното студио Еурека. Така едва и чека да наполни 18 години, кога повторно ќе добие право да побара персонален асистент, за да ја придружува наместо нејзините родители. Доколку нема асистент, да го следи детето, да биде со децата на одмор, да го изнесе по ужинка, да отидат заедно, тоа се одразува понатаму на дружењето и полека детето се повлекува и на крај останува без пријатели. На 18 години веќе тоа е останато само. Кога ќе дојде асистент што може да го изнесе, дали на културен настан, таму нема со кого да се сретне детето. Правото на персонален асистент за лица над 18 години е обврска на Министерството за труд и социјална политика. Првично почна како пилот проект по барање на засегнатите семејства, а лани влезе и во Законот за социјална заштита. Но реформата не ги реши сите проблеми. Критериумите за добивање асистенти останаа строги и се поврзани со диагнози за тешка телесна попреченост или потполно слепило. Па многу од оние што чекаат на листите или не се кандидати, повторно бараат алтернативи. За жал, голем дел од лицата со хендикеп кои што имаат потреба од персонална асистенција, си ја плаќаат сами и ангажираат луѓе, меѓутоа пак не е регулиран статусот околу начинот и можноста пак тие да бидат осигурани како вработени, него се волонтерски, што е дополнителен хендикеп и за нашата држава, затоа што јас ако сакам да ангажирам Ирена, толку години функционираме како ми ја дава поддршката, зошто да не можам да ја вработам. Значи практично на црно си работат? Па ако така гледате на рака, да. Како последица, дел од обучените асистенти, чиј тренинг го плаќа државата, си заминуваат во странство. Од труд и социјала се свесни за проблемот и велат дека се трудат да ги задржат. Например, ја зголемиле цената за 1 час работа од 200 на 223 денари. Системски промени со што право на помош барем надвор од училницата ќе добијат и средношколците и основците, ветуваат од пролет. Во наредниот период предвидено е границата за користење на личната асистенција да се спушти на 6 години, како поддршка на инклузивното образование и поддршка на децата со попреченост, а и да се вложи во обуки за создавање на здруженија кои ќе бидат даватели на услугата. Кај нас најупотребувано пред избори е она глаголчено наставкана за едно време ќе. Надлежните велат дека нудат и други видови поддршка, како нега во домот, негуватели и парични додатоци. Но според невладините, таа помош ни одблизу не ги задоволува потребите, бидејќи загрижа на лицата со тешка попреченост. Најчесто еден член од семејството не може да си дозволи да работи. Кога ќе се процени нивната вредност на трудот, иако тој неплатен, ако се направи проценка, трудот на едно такво лице во домаќинството кој обезбедува нега на годишно ниво изнесува над 260.000 денари. Што значи дека овие луѓе ја заменуваат недостатокот на системот за грижа и нега во државата. Одредбите од Конвенцијата на Обединетите нации за правата на лицата со попреченост, која ратификуваше и Македонија во 2011 година, државата е должна да ги вгради во сите законски решенија и да обезбеди услови за остварување на основните човекови права на сите лица со инвалидност, без дискриминација врз основа на попреченост. На таа уврска ќе притиска и Европската унија, доколку почнат пристапните преговори. До тогаш, на засегнатите семејства им останува да ја продолжат својата битка. Ние имаме мака, ние имаме потреба
И ние сме родители, нас не е должност тоа, да се избориме за правата на нашите деца, за подобар живот нивни, за иднина, а не да заврши животот нивни со нашиот. И ние мораме, нас не е тоа мисија. Така да надешта не сме да згасне. Протести пак ќе има, ако не се исполнат барањата. И за младите животот продолжува по вообичаен тек. Марија сепак верува дека на факултет ќе оди со свој асистент и еден ден ќе биде психолог. Александар пак знае дека на училишната екскурзија напролет ќе оди и неговата симпатија, па очекува дека државата ќе најде начин да му ангажира асистент, кој ќе може да го придружува повеќе од 4 часа.